Незадоволителен е интересот за примање на ХПВ вакцината кај децата, информираа надлежните од Здравствен дом Куманово. Лекарите велат дека од мај годинава деветвалентната вакцина против ХПВ е достапна за сите, и за девојчињата и за момчињата. Целта на вакцинирањето е девојчињата да се заштитат од карцином на грлото на матка, а кај момчињата да се спречи да ја пренесуваат инфекцијата и да бидат заштитени. Инаку, според податоците, околу 150 жени годишно се разболуваат од карцином на грло на матка. Вакцината кај нас е застапена и според календарот за имунизација се дава кај дечиња во седмо оделение, односно со навршени 12 години старост. ХПВ вакцината, како и самото име што кажува, значи ХПВ, штити од хуман папилома вирус и инфекциите кои што се предизвикуваат најчесто и се пренесуваат по полов пат. Меѓутоа, не мора секогаш да значи дека таа инфекција може да биде пренесена по полов пат и постојат и други начини за пренесување преку облека, преку постелнина и така натаму. Меѓутоа, оваа вакцина, значи ХПВ вакцината, штити од, како што реков, инфекции предизвикани од хуман папилома вирус, кој што најчесто е причинител за карциномот кај женските, односно на матката кај женската популација. Во последно време, од голем број студии што се направени, се согледува и дека хуман папилома вирусот, односно ХПВ инфекциите, предизвикуваат и многу зачестени инфекции и кај машката популација, така да од оваа година, значи, досега се вакцинираа само девојчињата во седмо оделение, воведена е деветвалентна вакцина Гардасил, која што почнавме да ја даваме и кај машките дечиња. Така да, со оваа вакцина се опфатени во седмо оделение како девојчињата, така и машките. Вакцината кај машките дечиња, значи, во другите земји се даваше и порано, меѓутоа кај нас оваа година за прв пат е воведена и како една новина што се случува кај нас, може да кажеме дека имаме позитивни согледувања во однос на тоа дека има заинтересираност кај машките дечиња заради примање на оваа вакцина. Заинтересираност за ХПВ вакцина во основните училишта, да кажам дека не задоволува кај нас во Куманово. Оваа вакцина сега кај нас што е деветвалентната вакцина и самото име кажува, значи, штити од девет соеви на хуман папилома вирус. Тоа се 6, 11, 16, 18, 31, 33, 45, 52 и 58. Тоа се тие соеви кои што се смета дека се најканцерогени и кои што го предизвикуваат овој канцер. Секако, треба кај нас да проработи свеста дека ако нешто можеме да го спречиме и не мораме да го лекуваме. Така да, подобро да размислуваме на она што сѐ може да спречи оваа вакцина како превенција, нели, во заболувањето и во ова сѐ по, да кажам, пораширена болест. Така да, апелирам до совеста и свесноста на родителите, затоа што утре некој родител може да си каже и детето, значи, може да каже: „Еве, имаше со што да ме заштитите, не ме заштитивте“, значи, ако евентуално дојде до болеста.